Дел од второлигашите во текот на оваа недела ќе ги започнат подготовките за пролетниот дел од сезоната. Каменица САСА утре ќе ги започне зимските подготовки со првата прозивка на градскиот стадион во Македонска Каменица. Клубот ќе има неколку промени во ростерот, ќе има неколку заминувања и неколку нови засилувања. Договорени се и пријателски натпревари со Тетекс, а ќе има и две тестирања со Штипска Брегалница. Се очекува да биде договорена уште една пријателска средба за проверка на формата. САСА е во бара зоната и ќе се обиде да избори опстанок во пролетниот дел. Преспа отресена 21 јануари ќе означи старт на зимските подготовки. Ростерот е сочуван, а ќе има и неколку засилувања и преклучувања на играчи од младинската школа. Тимот го очекува многу тешка мисија за опстанок во Втората македонска фудбалска лига, бидејќи е во долниот дел на табелата, односно во зоната за директно испаѓање во Трета лига. Овие денови Вардар Неготино ќе означи старт на зимските подготовки, како и Големо Коњири. А од Слога Виница за сега нема официјален датум кога ќе стартуваат зимските подготовки, каков ќе биде планот и дали ќе има засилување. Со оглед на фактот што тимот е свесен дека опстанокот е речиси невозможен, исто како и за Големо Коњири. Пролетниот дел од сезоната стартува на 21 февруари.